Здружението за правата на ромите во Штип активно работи на проекти кои се поврзани со човековите права. Се нуди бесплатна правна помош, но актуелно во овој период е што Здружението работи на проектни активности кои опфаќаат евидентирање на лицата кои немаат документи за полесно изнаоѓање на решенија тие да добијат лична документација. Здружението спроведува една голема активност во моментот која е од битен карактер за нас и за општеството наше, така да идентификуваме и вршиме анализи на состојбата на лицата без лична документација. Спроведуваме партнерски проект со уште три организации од Република Македонија, така да трите организации се Месечина од Гостивар, Инсок од Скопје и Амбрела од Скопје. Во моментот ни течат два актуелни огласи кои се, едниот е за потреба за вклучување на дополнителни асистенти кои ќе помагаат на терен да ги идентификуваме лицата без лична документација, и другиот е за помош и поддршка на помалите невладини организации да донираме одредени средства. Според анализите на Здружението на правата на ромите Штип, околу 200 лица во Штип и регионот се без соодветни лични документи. Здружението за правата на ромите посредува да се изнајдат лицата кои не поседуваат документи и да се помогне во постапката за побрзо решавање на проблемот. Ние претпоставуваме дека околу 200 лица се во Штип и околината на Штип. Прилично се работи за лица кои се дојдени од другите градови, кои живеат овде и го немат регулирано својот статус во државата. Така да работиме интензивно во тој дел и во текот на оваа година ќе работиме интензивно да ги идентификуваме сите лица без лична документација, со цел да помогнеме и на државата во нивно идентификување. Исто така, Здружението за правата на ромите во Штип работи на проекти за едукација на младата ромска популација. Тука се и активностите кои се реализираат заеднички со Мировниот корпус. Здружението во моментот има и волонтер од Мировниот корпус кој им помага во реализација на проектните активности.